Од 1 февруари до 31 март тутунопроизводителите ќе мора да го пријават новото производство за годинава и да добијат евидентни листови. Пријавувањето се врши во Министерството за земјоделство, односно во подрачните единици каде што е местото на живеење на производителот, независно од тоа каде се наоѓаат површините со тутун. 2500 евидентни листови, но сепак не беше сѐ засадено. Некои поради иселување, можам да кажам, поради недобри услови не можеше да се засади сето планирано декаражи кои што беше планирано према евидентните листови. Земјоделците треба да добијат евидентен лист за производство со сите катастарски парцели на кои ќе садат тутун, според типови и количества, и кои ќе се внесуваат во регистерот на земјоделските стопанства. Од здруженијата велат дека годинава ќе пријавуваат во инспекторатите случаи кога компании неоправдано долго им ги држат евидентните листови на тутунарите, со цел тие да не склучат договори и со други трговци. Па ова оде во Министерството за земјоделие. Тамо се пријавуваат и да си ја сванат озбилно работата, да си одат на време, да се пријават, да си ги земат евидентните листови и како ќе склучуваат договор со една фирма, да ги замолат, и јас и ние како здружение ги замолуваме фирмите да се стојат на времето, да може да ги направат договорите, да ги вратат пак евидентните листови, за да можат луѓето да си направат со повеќе фирми договор и за да нема потоа. Имаше случаи каде што не беа враќани евидентни листови и луѓето не можеа да си направат. Но оваа година ќе преземаме мерки, не да биде како закана, дека ќе реагираме и до инспекторат и до каде што треба да бидат на време враќани евидентните листови, се извинувам, од фирмите на производителите. ТВ Канал Вис информира дека неделава се очекува да заврши откупот на тутунот во Струмичко, а просечната цена годинава достигна рекордно ниво од 215 денари по килограм. Денеска со податоци за национално ниво излезе и Министерството за земјоделство. Оттаму информираат дека просечната откупна цена на тутунот од реколтата 2017 достигнала 214,8 денари за килограм. Откупот на тутун е во завршна фаза и се очекува да заврши до крајот на месецот. До сега, според податоците од Државниот инспекторат за земјоделство, откупени се повеќе од 21,5 милиони килограми тутун во вредност од близу 60 милиони евра. Тутунот годинава е со добар квалитет. Кај компаниите има интерес за откуп и за сега нема пријавено проблеми во однос на проценката на класите, велат од Министерството. Додаваат дека производството тутун е стратешка култура на Република Македонија со извоз во вредност од 100 милиони евра годишно. Во просек, годишно откупот на тутунот е околу 25 милиони килограми, со вредност од над 80,5 милиони евра.